Пресконференцијата ја организираме за да најавиме што ќе се случува во вторник пред седницата на Уставниот суд, кога ќе треба да се гласа за иницијативата за прогласување на неуставност на Законот за помилување. Знаете дека се она што се случуваше во изминатиот период беше увертира на она што треба да биде кулминација во среда, односно да се прогласи Законот за помилување за неуставен, и тоа поради неговите одредби кои што предвидуваат дека одредени кривични дела не можат да бидат помилувани од страна на председателот. Она што е важно дека станува збор за изборниот криминал и јасно е дека не представува случајност, туку дека целата оваа постапка се води со намера за понатаму да не можат да бидат казнети сите оние кои што во изборниот процес што следи ќе извршат изборен криминал. Платформата за граѓанска политика Ајде во вторник во 18 часот ќе започне со марш од пред владата на Република Македонија, ќе се поминува пред Народната канцеларија на председателот на Република Македонија, Собранието на Република Македонија и ќе се заврши тука пред Уставниот суд на Република Македонија, каде што ќе има протестно собирање и бдење над Уставот на Република Македонија. За таа цел, ние ја одржуваме оваа пресконференција за да ја известиме јавноста, граѓаните и да ги повикаме да ни се придружат во вторник за да го изразиме својот револт за криминалот и за она што се сака да се случи во Република Македонија, односно да се урне целосно правната држава и правдата. Нашиот протест ќе оди во насока на тоа дека ќе бараме ние оставки од судиите. Добро знаете за кои судии станува збор. Целиот криминал, да речам, во Уставниот суд се случува од оној момент кога се избрани новите членови на Уставниот суд, кои што се блиски до политичките партии. Ќе го бараме тоа затоа што станува јасно дека доколку пројде и ова иницијатива, може да ни се случи понатаму да се постапува и по иницијативата за Законот за специјалната јавна обвинителка. Мислам дека постои многу добро утврден план и не случајно се избрани судии кои што се знае дека по диктат на злосторничкото здружение ќе донесуваат одлуки кои што ќе им служат на нивните интереси. Доколку, како што рече и Петрит, тие не поднесат оставка, доколку пројде и оваа иницијатива, ние и понатаму, бидејќи нема да ни стојат на располагање други правни мерки кои што ќе можеме да ги употребиме против оваа одлука, ние ќе продолжиме да протестираме. Исто така сакам да нагласам дека и на седницата во среда ќе биде присутен и Хелсиншкиот комитет, како и на секоја седница досега на Уставниот суд. Имено тоа е дел од нашата работа, мониторингот, но мислам дека нашето присуство таму е и подсетување за срамот и за она што го прават судиите кои што гласаа пред се за оваа иницијатива. Имате ли некаков контакт со судиите, дали може би побарале од вас дополнително мислење, да имат право да организирате јавна седница и било какво консултативно некое соочување за да ги слушнат дополнително вашите? Она што беше чудно во оваа цела постапка е што тие побараа по втор пат произнесување од страна на Собранието и на владата, го знаете тоа. Немаше потреба од такви информации по втор пат да се добијат. Знаете исто така дека и Собранието и владата, па и министерот за правда го слушнавте дека е против таквата одлука на Уставниот суд. Верувам дека постои и се надевам дека постои, дека може да проработи совеста дури и кај тие судии кои што гласаа уште од почеток за оваа иницијатива. Меѓутоа граѓанскиот сектор, ниту пак било кој друг сегмент од општеството не беше повикан да даде свое мислење. Меѓутоа да не заборавиме и за Законот за лустрација беше добиено мислење од Венецијанската комисија. Знаете како заврши постапката по однос на тој закон и токму во време кога беа избрани истите тие судии кои што во среда и кои што на претходните седници одлучија дека треба овој закон да биде прогласен за неуставен.